кралјица дала оглас кој ќе го е 100 пута дека ќе дели пола кралјество с њова. Ама кој ќе нема да го задоволи, апсолутно има да му го искине глава. Сви се пријавувале, ама нормално изгине, негде на 20-то, 30-то партија најде се некој бабачко и до туја, крај, бројка магична, 23 партија. И некој циган седи, гледа го оглас, веќе 2 години се опробуев, луѓе, никој ни, само гинев, сечев ги главе, сечев ги главе и циго гледа, вика: „Пичко матер“, вика, и такој ќе умре, вика, како циган. Па бар да го е кралица бе пред да умре, да му е се. И пријави се циган. Здраво, кралица, вика, ја ќе те 100 пута, живи се. Вика, циго, ама знаеш, вика, дека глава ќе отиде. Нека иде, кралица. Он си мисли себе, ја ќе е кралицу, па што сака да прави. И почињав, такој, нели, над кралевски кревет, тој зетче, земе циган кредичку, цак, цак, едну партија, цак, напише рецко, цак, цак, другу партија, напише рецко, едну, треќу и гледа кралица, број 10, 20, 30, 40, 50, и циганин ќе дотера, нема гајле, тера циго само 52, 70, 80, и овај, док циго, овај му брише некој цртки. Овај па истера, па цртку, па овај избрише двете цртки, едно време циганин го фати дека брише. Ау, кралице, забушаваш, а? Ајде, не се важи ту, од почеток све.